Драги мои, имајте денес кубав и среќен ден. Екипата на вкусот на традицијата од Битола на нашиот надпревар во организација заедно со организација на жени на град Битола. Веднаш пристигнавме во етно село затоа што денес имаме една многу одговорна задача со една нова тема на емисијата. Ви ветив уште во гостувањето во утринската програма на Алфа телевизија дека ќе започнеме во наредниот период со емитување на емисиите со здрава храна за здрави поколенија и се разбира млади надежни таленти за кои што готвењето е вистинска уметност. Драги мои, токму за таа цел гостин во денешната емисија Вкусот на традицијата, а впрочем и цела наредна недела, ќе биде Давор Панчевски, кој што е студент на третата година на Економскиот факултет на одсекот маркетинг. А зошто Давор е во денешната емисија и во следните, ќе видите по сето она што Давор умее да го направи. Давор, здраво! Здраво! Добре дојде! Добре ведов! За тебе сите велат, сум го утнал факултетот. Така пишува и на неговата Facebook страница. Сите велат сум го утнал факултетот. Има зошто ти го велат тоа, меѓутоа се разбира дека е тоа шега. Так. Ти посакувам со успех да го завршиш твојот факултет и да одиш на постдипломски студии. А ова што ти го правиш е вистинска уметност. Благодарам. А да им најавиме на нашите гледачи на која страница можат на Facebook да ги посетат сите твои уметнички дела во кујната? Мојата Facebook страница е Dave's Kitchen на англиски. Таму ги објавувам моите рецепти кои што ги подготвувам секојдневно со љубов. Така, ја секој утро кога ќе се разбудам и кога ќе го отворам Facebookот, на кој што се разбира доминираат сите активности на жените поврзани со вкусот на традицијата, многу рецепти, многу кујни, редовно секое утро ми пристигнуваат твоите дела. Тоа што ти го правиш, што е вистинска уметност. Ти си како уметник кој што ги црта прекрасните слики. Од кога почна да готвиш? Од пето одделение, уште во основното училиште. Љубовта ја наследив од мајка ми. Да ја поздравиме мајка ти. Да, поздрав. И секојдневно се усовршувам и подготвувам понови так. По Која е твоја специјалност во готвењето? Месените работи. Месените работи. Многу да. Интересно. Ти ми кажа дека сето тоа тебе те одмара. Да, ме релаксира. Те релаксира. Да. Нели секој си има свое хоби, готвењето е хоби за Давор. Меѓутоа Давор е во емисијата Вкусот на традицијата токму со една многу важна цел. Кажи ја ти која е таа цел? Што сакаме да пренесеме на нашите гледачи и на следните генерации. Така, значи целта е да бидам поиновативен во кујната и да традиционалните рецепти да ги осовремена, да внесам здрави состојки и да ги стимулираш младите кои што имаат талент за готвење. Така, да, да продолжат да го прават она што јас го правам. Одлично. За денешниот рецепт на денот, Давор, што одбра да ни подготвиш? Денеска одбрав една погача, бидејќи нели погачите се делат... Како се вика таа погача? Звездена погача. Звездена погача. За да се направи звездената погача, што ни е се потребно? 1 килограм брашна, околу 150 грама риндан кашкавал, една лажичка оригано, 1 филџан за кафе шекер, 2 лажички сусам, едно јајце, односно жолчката од јајцето ќе не треба за премачкување од озгора пред печење погачата, доматен сос, една лажичка сол и една лажичка оцет. Оцетот е исклучително битен во овој рецепт. И растворен квасец со млеко. Една коцка свеж квасец, да. со малку шекер и сол. И сол. Да. Растопен во млеко. Во млеко, да. Колку маргарин ми е потребно? Околу пола коцка. Половина коцка, значи 250 грама е маргаринот, 125 грама. Што е ова? Половина литар млеко и 2 филџани од кафе зејдин, масло за јадење. Така. Да почнеме сега. Може. Да видиме како се прави звездената погача. Значи во брашното, колку брашно? Во 1 килограм брашно. Во 1 килограм, меѓутоа имаш ти и екстра таму. Да, тоа е за размесување. За размесување. Да. Добро, значи секогаш имајте и 100 до 150 грама брашно отпојке од оваа количина затоа што не знаеме колку ќе се пие вода, тоест млеко. Го додаваме првим шикарот. Маслото за јадење, 2 филџани за кафе. Солта.
квасецот во млеко. И едната лажичка оцет. Зошто е потребен и многу важен оцетот, напомена? Оцетот е потребен бидејќи квасецот сака киселина и многу помага во стасувањето на тестото. Добро. Сега започнуваме да го месиме тестото подавајќи млеко. Треба да добиеме меко тесто. Тестото е веќе готово, така? Да, да видам како. Многу, многу меко, значи, да, треба меко да биде. И поради присуството на маслото во него, да. Помалку се лепи, да. Да, не се лепи. Сега што правиме? Сега го размесуваме. Колку време ќе стасува ова тесто? Околу час до час и половина, значи во зависност од температурата во собата. Така. Каде што ќе се приготвува. Битно е, значи, добро да надојде да стаса. Послем тоа ќе настапиме кон обработка на погачата. Да видиме како ти тоа ќе ја украсиш оваа погача. Навистина, останете со нас, драги мои, да го проследите и принципот и начинот на аранжирање на оваа погача. Навистина е несекојдневен и невероватно интересен. Еве, по еден час тестото го зголеми својот волумен и сега што следува? Сега ќе го размесиме тестото. Го размесуваш? Да, првим ставаме, значи, брашно на работната површина. Браво, Бедавар, како ти игра тоа рацете, леле! Како вртелешка ти се рацете! Мазно, сјајно, меко тесто за мерак. Па како го преклопуваш, го диплиш? Да. Сега земаме да го пресечаме на 4 еднакви дела. Маргаринот може да го ставам? Може, да, да се растопи маргаринот. Не цел, половина. Половина, да. Сега ја расукуваме, значи, првата кора во облик на круг. Во која големина? По големина на тавчето, значи во кое што ќе се пече погачата. Обичаено во тавче број 30-32 или да е помало, по-високо до? Да е по-големо и по-ниско. Ова е погача е по-карактеристична. По-големо, да. Значи 36-ка депсија ќе така, да. Може да фати. Значи тестото ти е специјалност. Да. Колку години имаше кога првпат измеси нешто? Но тоа беше од прилика пред 3 години. Значи 18 години. Така? Да. Тогаш ја направи првата погача. Да. А би ти правиш? Па, да. Тега ставаш? Сега кората ја ставам во тапчето во кое што ќе се пече. И со рацете адаптираш, не? Да. Да биде во големина на тапчето. Сега ставаме од растопениот маргарин. Маргаринот го ставаме за да не ни се залепат корите. Сега постапката повторувам и со другите две кори. Повеќе. Прашио малку да ти ставам. Може. Исто така, исто така, несиме да. Уште една кора. Да. Таа кора ја наложуваме врз првата врз кора. И ништо друго не се прави? Повторно се става маргарин врз оваа кора. Добро.
А потоа третата кора следи. Екзибициите се со третата и со так. Четвртата кора? Да. Сега втората кора исто така. Мајстор ќе вика, си учи детето, нема потреба да носи погачи. Се повторно ставаме од маргаринот. Добро. Сега третата, да. Погоди. Сега повторно третата кора ставаме врз другите две. Сега третата кора не ја мачкаме со растопениот маргарин, ја мачкаме со доматното пире. Предпоставувам дека доматното пире се става врз оваа кора затоа што кога разлиства когачта ви има боја да се одвојуваат да. Корите, нели? Да биде шарен. Потоа го додаваме ренданиот кашкавал. А може и сирење, ако не може и сирење, да. Може. Може да се експериментира по желба. Дај ми го на. Потоа ја расукувам и последната четвртата кора. Тестото како го сукаш со оклапијата, оно така се враќа, тоа значи многу е убаво направено. Да. Знаеш дека ми беше интересно она за оцетот. Мислам дека многу наназад пред 3-4 години кога снимав емисии во Кочани за жените што ги правеат тие баници, исто така ми кажа за оцетот, дека е многу важен во тестото. Меѓутоа, забележувам дека многу ретко се применува. Да. Ова треба да биде најголема? Не, исто треба да биде, само треба да биде тенка. Тенка. А зачините каде ги ставаш? Зачините до сгора пред печење. Пред печење. Ту само ти ореганото. Сега и последната кора се става. Само жолчката? Јас да ти помогам. Само жолчката, да. Сега значи настапува процесот на обликување на погачата. Ке може само да ми ја дадете чашата? Да, повели. Се става значи во средината на погачата. Потоа се зема и се сече на 16 еднакви делови. Добар, не ја намасти хартијата пред да го ставиш тестото. Да, нема потреба, бидејќи нема да се залепи на самата хартија. Добро. Да објасниме тоа на гледачите. Да. Значи, сега настапува процесот на виткање. Се земаат сите 4 кори, пресечени 16 втинките. Значи, земаме една по една 16. Да, и ги вртиме на опачки. На опачки. И ги притиснуваме тука. На краевите. Не, тоа се ги виткаме. Ги виткаме, да. Ги виткаме. Ајде уште еднаш, мислам сите да ни покажеш. Значи ги земаме, благо ги повлекуваме кон себе. Така и ги виткаме наназад. Ги виткаме наназад и ги спојуваме во едно. Така.
Ја за тоа време ќе ја матам жолчката. Колку е убава, колку е како цвеќе, браво, Давор, браво, секоја чест. Еве пред да ја премачкаме со жолчка и со зачини од озгора, е на вистина уметник си, браво, се восхитувам. Да знаеш, многу сум срекна што си во емисијата Вкусот на традицијата. Исто така, задоволството е взаемно. Потоа, значи, настапува процесот на премачкување на целата погачка со жолчка. Треба целата да биде покриена со жолчка. Маргаринот го редиш од озгора, да, или? На ситни коцкички. Дали остава да одстои погачата пред да се пече? Се остава додека се загрее релната. На колку степени треба да биде загрејано? На 180 степени се пече околу 30 на минути. 30 да, на минути? Да, зависност нели од релната. Да, затоа што нема многу дебелина, така? Да. Ке го ставиш ова целото? Доволно, да. Да. Малку оригано. Оригано, да. Ке наросиме со малку оригано. Доволно ова или уште доволно, малко? Да. Драги мои, ова погача ќе биде вистинско уметничко дело овде во едно село. Сега ќе испечеме во кујната. И потоа ќе го пробаме како вкусот да го почувствуваме, ќе го пробаме, значи сето ова што ти го направи. И морам да ти признам дека на вистина може би си го погрешил факултетот. Меѓутоа, па со кулинарството мора да оди и добар маркетинг, нели? Така е, да. Така да ќе бидеме добра комбинација. Одиме во кујната 30 на минути на 180 степени. 180 степени. Твојата звездена погача ја испековме. Погледајте ова убавина. Не можам да се изнагледам, да се послужиме сега. Може. Со неа е сервирано на трпезата, кое парче сирење, маслинки, макало од компир и везени пиперки. Потоа имаме Повеле. Благодара многу. Потоа имаме пинџурче, она што се вика клачано овде. И имаме и малку ајварче, значи можат многу комбинации, ако е за појадок може и со матеница и со кисело млеко, како и да. А овде од ова погача, значи ова е парче кој што не можеш да ја сечеш, нели? Да, значи она што е интересно за ова погача е тоа што витките се вкупно 8 и може да се послужат 8 луѓе со погачата. Ова изгледа совршено добро. Како е разлистано. О, колку убаво мириса. Нешто,
А морам да ти признам дека оваа погача мене ме подсетува на пица. Со мирисот на доматното пире, потоа со мирисот на ореганот. Така да. Значи ова може да биде одлична замена за една пица, затоа што внатре имаме кашкавал, имаме орегано и тесто се разбира, доматно пире, многу е вкусно, сега да го пробаме, а подсетува и на 16-те краци на македонското знаме. Знаме, да, да. Преубава. Преубава. Тестото е меко, има една сладка жица во него, од присуството на шекерот на тестото. Иако стави само една лажица оцет во тестото, како да ја чувствува? Толку е меко, толку е ровко тестото. Ние се остануваме да уживаме овде и ова погача ќе ја поделиме на сите вработени во комплексот етносело Тимчевски, затоа што и сите учествуваа во подготовка на оваа погача кој печеше, кој спремаше тука и да си го поделиме, да го размениме мислењето за вкусот, да наздравиме со етносело виното, домашното вино. И повелете кај нас овде да уживате во сите овие специјалитети. Ве поздравувам и се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата. До видување. До видување.